Купува станува збор за модата, секогаш е интересно да се види колекција која е создадена да провоцира. Овој пат тоа беше подем на гревот на Андреј Папас Георгиевски, со која во хотелот Мериот во Скопје беше отворен модниот викенд. Колекцијата на Папас несомнено е нешто што нема да ве остави рамнодушни, како што тоа беше случај со сите присутни на ревијата. Андреј Папас Георгиевски го отвори модниот викенд во Скопје. Андреј, какво е чувството? Видовме дека имаше голема поддршка и од Битола, но и од Скопје. Па, на моје големо задоволство дојде многу гости од Битола, на кои сум многу радосен. Имавме доста посетители, голема кружва и успешна ревија. Ете, кажи ни малку повеќе за подем на гревот. Провокативно звучи. Провокативно, накратко, темата е Содома Гомора, нели? Оттаму е излечена целата инспирација. Колку модели денес видовме и кои се може да ги носи? Провокативни девојки. Доста провокативни девојки, доста хравни, доста модерни. Тие што сакаат да се Папас. Така, второ представување на Папас на модниот викенд. Нели минатата година го видов на антихероот, враќање на антихероот. Сега го имавме ова, што за тебе значи ето и модниот викенд? Значи, доста стабилна платформа, каде што планирам да представам и следни икадеси. Казната за потопот на библиските градови за Содома и Гомора беше пресликана во модните парчења на пистата кои моделите ги презентираа. Подем на гревот е раскошна и драматична колекција, вистинска симбиоза на библиската приказна поврзана со Блискиот Исток, како денешна територија, каде што се смета дека се наоѓале овие два градови, а спакувано во една современа форма, карактеризирана со провокативност и секси пил. Ова беше една поинаква приказна креирана од Папас. Креациите го носат тој дух на раскош и драматичност. Се работи за еден авангарден стил, составен од носливи и помалку носливи парчења. На сцената доминираше црната боја, представена во мат и сјајни варијации, како и сиви тонови. Бела боја, а модните парчења беа изработени од еко кожа, свилен шифон, штоф, жоржет, скај и мрежа.
Музиката и овој пат ја направи Димитар Андоновски, која имаше силен печат кај публиката, поден на гревот, достојно си го носи името, совршено интригира и буди љубопитност. Новата колекција ќе може да се разгледа онлайн и во ателјето на Викторија Арсовска.